Ажурирајте ги вашите лични податоци во НЛБ банка, брзо и едноставно, електронски, без посета на експозитура. Сè што треба да направите е да ја посетите веб страницата nlb.mk и во категоријата Ажурирање на податоци да го изберете портокаловото копче. Со внес на вашиот единствен матичен број и мобилен телефон во апликацијата, ќе добиете еднократна лозинка преку СМС порака која треба да ја внесете за да можете да продолжите со ажурирање на податоците. Апликацијата ви овозможува да ги ажурирате вашите податоци кои се директно од системот на банката, освен телефонскиот број, кој служи за потврда на идентитетот. Телефонскиот број може да го промените само во најблиската експозитура. Податоците ги внесувате или менувате согласно полињата назначени во апликацијата и треба да внимавате секое задолжително поле да биде пополнето со точен податок. Полињата означени со сиво не можете да ги промените. Доколку имате нова лична карта или пасош, ќе ви се појават дополнителни полиња за прикачување на новиот документ за идентификација. Во полето Примерок имате приказ како треба да го фотографирате и прикачите документот за идентификација. По внесувањето на сите податоци, го селектирате полето за согласност и го избирате копчето Испрати. Откако ќе го поднесете барањето за ажурирање на податоците, истите ќе бидат евидентирани и директно ажурирани во системот на банката. За дополнителни информации и техничка поддршка, можете да се обратите на контакт телефон 02 15 600, кој е достапен за вас 24 часа. НЛБ банка. За сè што следи.